Поздрав, тренер Стефан, тој што македонска, значи, имаме part 3 Q&A, тука со нас Гоги Гейминг. Здраво. Да, и каналот од него ќе ви биде во дескрипцијата. Прво прашање, Ѓорги Ѓоргиевски. Дали некогаш ќе снимаш лајв стрим? Па, мислам некогаш кога ќе бидам малце попознат. Така да, ајде да продолжиме. Второто видео. На второто видео, на второто прашање. Ѓорги Ѓоргиевски повторно. Стефан, остави ги хајтерите. Не ги гледај нив, они се бик. Добро. Да видам, ако би имал една црна и една бела овца, која би ја земал? Гоги Гейминг. Гоги Гейминг, не знам какво прашање е ова, но јас би ја земал белата овца. Јеј! Зашто? Онака. Е, па, зашто? Е, па, не знам. Затоа што е тешко прашање, затоа не знам. Моето прашање е дали ќе бидеш познат на YouTube? Може би некогаш. Колку џунгли имаш највеќе направено? Значи, јас не сум толку добар во фудбал, така да највеќе направено џунгли имам 12. Крипер Хаде Хаде, мајмуне. Значи, сигурно Крипер Хаде Хаде пред него, пред Ѓорги Ѓоргиевски го кажал ова, па Ѓорги Ѓоргиевски го пишал ова горе. После, Никола Геймс, дали можеш да направиш 30 склека? Поздобар си. Значи, 30 склека можам да направам. Не знам, значи да не ветувам, но можам да направам некогаш. Не некогаш, можам. Никогаш. Можам некогаш, ама Некогаш. Добро. Мајмунка 1, каде ќе одиш на одмор да те снимам и на YouTube да го пуштам? Ќе ти се смеат сите. Значи, убаво рекол Ѓорги Ѓоргиевски горе. Стефан, остави ги хатерите. Не ги гледај нив. Они се бик. Да, геймери, значи, тоа би било све за оваа епизода. Ние се гледаме во следната епизода. Вие до тогаш уживајте ми и чао, се гледаме.